Во Скопје живеат 118.200 млади на возраст од 15 до 29 години. На 100% од нив им се потребни во секое време достапни услуги за репродуктивно и сексуално здравје. Во време кога само 1,6% млади користат орална контрацепција и само 34,8% користат кондом. На младите им треба бесплатен анонимен и доверлив сервис, место каде ќе добијат одговори на сите прашања и ќе ги добијат сите потребни медицински услуги. Токму тоа им го пружаат младинските центри «Сакам да знам». За 10 години, на над 25.000 клиенти пружени им се околу 100.000 услуги. Зошто овие центри се исклучително важни? Во гинеколошката ординација при центарот «Сакам да знам», младите може да добијат консултации во однос на нивното сексуално и репродуктивно здравје, меѓутоа може да добијат и гинеколошки прегледи, преглед со ултразвук, но и преглед за сексуално преносливи болести кои што се во пораст. Но многу е битно ние навреме да ги откриеме и да ги третираме за да го зачуваме нивното сексуално и репродуктивно здравје. Оно што е битно, младите овдека може да дојдат во една пријателска атмосфера, доверлива и да се опуштат така да ќе можат да си ги кажат сите проблеми, а и ние да ги лекуваме, така да имаме понатаму здрава и среќна популација. Во центарот во Шутово Ризари имаме пациенти од сите возрастни групи. Пациентите доаѓаат во центарот затоа што услугата е квалитетна, е бесплатна, загарантирано е дискреционото право. Поготово младите овдека наоѓаат многу добар прием и решение за своите проблеми за кои што вообичаено се срамат да појдат во другите здравствени ординации. Пружаме услуги од цела дерматовенерологија, а поготово за младите од областта на венерологијата, особено за сексуално преносливите болести. Во младински центар «Сакам да знам» доаѓам јас и сите од мојата заедница, а тоа се многу млади. Во ова место може да добиеме совети, информации, а најважно прегледи. Не ни треба упат, нема препраќање на друго место и не треба да си здравствено сигурен. И се е бесплатно и блиску. Центарот «Сакам да знам» е многу важен за сите нас во Шуто Ризари. Ова е единственото место во градот каде што стигмата не постои. Тука младите ги добиваат сите услуги поврзани со сексуалното и репродуктивно здравје. Советувања, гинеколошки прегледи, дерматолошки прегледи, хив тестирања, па се до контрацепција. Тука сите прегледи се доверливи, анонимни и бесплатни. Но младите им треба еден ваков центар. Ова е едно од ретките места каде младите можат да добијат бесплатни, анонимни и доверливи сервиси, кои ја штитат приватноста и непроценливо допринесуваат за младинското здравје. Поради несигурност на финансирањето, од 2017 година, иднината на центрите е неизвестна. Помогнете ни за да продолжиме да помагаме. Инвестицијата во младите, придобивка за сите.